Повелете, шефе. Фала, фала. О, оваа ли е таа премиерска фотеља? Че, охо. А, удобна. Уј, лизгава оваа фотеља. Добар ден. Ова ни е прв состанок во овој состав. Како што гледате, без Никола влада не бива. Не, има секакви, има и дами со харизма. Добро, да продолжиме. Прва точка на дневен ред ни е да видиме што ни остана за продавање. Шо остана за продавање? Шо остана, овие пред нас све шитна? Не шитна се, има уште за продавање. Еве, као на пример, за прва точка предлагам да се продаде оградата. Има ли некој нешто да каже за оваа работа? Старо, купуем старо! А, еве и кец на десетка. Имаме и купувач за железото. Мислиш ќе го купи железото? Да, 100%, 100%. Старо, купуем стари железа, купуем. Шо старо? Не остана ништо старо за продавање, овие све продадоа по нас, овдека све ново, види, педантно, со четкичка, цак, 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 цак. Тевдо, колку пари може да земеме? Рада, ај види на компјутерот колку пари е железо. Сега ќе изгуглам га. Кај Гугл? А, снајди се таму. Него мерка кој ќе зима? А? Што мерко? Не мерко, мерка кој ќе зима. А, Самка, ај види, ти си за инвестиции, организирај таму. Абе, метрото го земав ли ја? У внатрешен џеб го ставив. Или не, тука да не ми. Старо, купуем старо! Абе, Самка надвор искочи? А? Да, надвор искочи да му го дава метрото. А, лајк. Метар дужен пута метро и 10, 15. Ау, машал и нела, многу железо ова старо, го купуем ова ја. Ете, оградата е продадена. Тоа беше се за денес, за утре втора точка ќе ни биде што ќе продадеме друго. Ви благодарам.